Песната Екатерина е лична карта на младиот и талентиран пејач Христијан Стојовски. Тој во интервју за Интиви вели дека Екатерина е една од неговите најбарани песни, но и дека е посветена на неговата неголема љубов. Екатерина, Екатерина, љубов моја опејана. Екатерина, Екатерина, птицо моја злато крила. Релативно млад, но доста успешен, младиот Христијан Стојовски препознатлив по неговата авторска песна Екатерина. Тој во интервју за Интиви вели дека оваа песна е една од најбараните на неговите настапи. Христијан се надева дека песната ќе биде хит, бидејќи ниеден негов настап не поминува без Екатерина. Таа песна веќе веќе година скоро изминува. Многу ми ја бара на настапите. Без Екатерина не ми поминува настап. Па слободно можам да кажам дека предосеќам дека ќе стане хит песната. Инаку Христијан се подпишува како комплетен автор на песната, а во следниот период планира да сними спот кој ќе биде повторно во соработка со им продукција. Оваа песна тој ја сними минатата година, а како што открива во интервјуто, Екатерина е посветена на неговата најголема љубов. Да, песната слободно можам да кажам дека е посветена. Не знам дали посветена на мојата најголема љубов. А не знам дали кажав минатите пати, исто така текстот сам го пишував, аранжманот, музиката, се е мое. Па ете, можам да кажам дека и поради тоа може би е најбарана песна. Не можам јас песна да напишам ако не ја чувствувам. За да успее на песна еден хит, треба да се напише со љубов, со внимание, со тоа што го чувствуваш. Младиот пејач не мирува, веќе за следниот период најавува нова авторска песна, која што ќе биде едно продолжение на неговата нова песна «Плачи срце», за која што периодов промовираше спот кој го изработи ин продукција. Екатерина, Екатерина, љубов моја опејана. Екатерина, Екатерина.